Good evening, this is Peter Vratkovski on 2NUI FM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам една топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушните најнови сообщенија од Ньюкастел и околината и поважни вести од Македонија. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Австралија, Пеце Вртковски. Исто ќе слушнеме и една убава желба. А сега да ги проследим и сообщенијата од Ньюкастел и околината. Сообщение од свещеникот Пецо Петровски. Петок, 24 мај, е денот Свети Кирил и Методи Солунски, службата од 9 сатот са бајлето. Да проследим и нешто за Свети Кирил и Методи. Свети Кирил и Методи, македонски браќа од Солун во 6 век, кои станале мисионери на христијанството помеѓу словените од Голема Моравија и Панонија. Преку нивната работа тие влијаеле врз културниот развој на сите Словени, поради што ја добиле титулата апостоли на Словените. Тие се заслужни за изумување на глаголицата, првата азбука искористена да се препише старословенски јазик. По нивната смрт, нивните ученици ја продолжуваат нивната работа и дејност помеѓу Словените. Двајцата браќа се почитувани во Источната православна Црква како светци со титулата еднакви со апостолите. Во 1880 година папата Лав VIII ја вовел нивната слава во календарот на Римокатоличката црква. Во 1980 година Јован Павле II ги прогласил за созаштетници на Европа заедно со Бенедикт Хурсински. Животопис уреди. Свети Кирил и Методи Солунски се родени браќа од Солун од угледно и богато византинско семејство, татко Лав и мајка Марија. По стариот брат Методи, како офицер, помина 10 години меѓу македонските Словени. Потоа се оддалечи на гората Олимп и се предаде на монашки подвиг. Овде подоцна му се придружи и Кирил Константин, филозоф. Кирил и Методи, познати како солунски браќа, просветители имат голема улога во словенската историја. Нивното дело ги описмени словенските народи. Споменик на Свети Кирил и Методи близу камениот мост во Скопје во почетокот на 6 век била веќе подготвена солидна основа за поширока и поорганизирана мисионерска активност во Западна Бугарија. Во тоа време Византиското царство доживува нов расцут на културен план, па овој бран ги заплиснува и градовите што биле оддалечени од Цариград, посебно Солун. Во првите децени од 6 век во Солун живеа и семејство на висок службеник на царската власт, помошник на византинскиот статер на Солун и Солунската област. Тоа бил Лав со својата сопруга Марија. Нивната народност е нејасна. Семејството имало повеќе деца, но се сомнуваат како имињата на најстариот Методи и најмалиот Константин. Дури не се споменува и светото име на Методи, кој ова го добил при замонаштување. Побожните родители ги упатиле своите рожби уште од најраното детство во христијанството.
трудејќи се да им помогнат да ги преименуваат возвишените христијански вистини во својот живот. Константин, еден од својата младост, се занимава со списите на свети Григори Низантин и на Диониси Апеопагик. Татко му го испратил во Цариград да го продолжи своето образование во императорското Магнаурско училиште, каде освен богословенски науки се изучували граматика, аритметика, географија, астрономија, музика, поезија, реторика. Покрај овие науки Константин учил јазици латински, еврејски и сиријски. Откако завршил своето високо образование, Константин бил назначен за библиотекар при црквата Света Софија, а потоа бил поставен за професор по филозофија во училиштето што го завршил. Тогаш го добил името Константин Филозоф. А сега сообщенијата од Ньюкастел. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 25-ти и недела на 26-ти мај. Овој пат пакетите коштат $130 за све. Многу важно сообщение од државните здравствени институции и установи овде во Австралија. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придржуваме со мерките од здравството на државава. Ако се осеќате нешто недобро, тогаш седете дома, одмарајте и многу е важно да се тестирате за да бидете посигурни што да правите и каде да одите понатаму. Се одржува ручек или дневна грижа, како и порано секој вторник во нашиот Македонски културен центар, само сега нашата заедница е спонсор за сето тоа. Сите заинтересирани за ручек во вторник да се јават кај координаторот Сузи Цветановска на 04-34-429166 за повеќе информации околу овој ручек. Сите сте добро дојдени, без разлика на годините. Нешто и од Македонија. Мицковски со убедливо највисок рентинг меѓу политичарите. Интересна е довербата меѓу политичарите, додека високи 52% од граѓаните одговориле дека не му веруваат на ниту еден политичар, оние кои се определиле го избираат лидерот на ВМРО ДПМНЕ. Дури 78% од македонските граѓани сметаат дека државата се движи во погрешна насока, покажува најновата анкета која ја објави Меѓународниот републикански институт ИРИ, спроведена во сите 6 земји од регионот. На прашањето дали би го поддржале приклучувањето кон Европската Унија, ако денес се одржи референдум, во 5 од 6 земји големо мнозинство граѓани велат да, а тоа во 68% во Македонија и Босна и Херцеговина, па до највисоки 92% во Албанија. Најниска поддршка за Европската Унија има во Србија, од само 40% и дури 34% кои се против. Сепак, рече си секој втор македонски граѓани смета дека Унијата нема сериозна намера да ги отвори вратите и да ја понуди членство на државата. Во однос на надворешната политика, 31% од граѓаните смета дека таа треба да биде насочена кон Европската Унија и западните држави, наспроти 23% кои смета дека земјава треба поеднакво да биде насочена и кон западот и кон истокот. Економските прашања, односно трошоци за живот и високите цени и натаму се најголем проблем за граѓаните, пошто следуваат корупцијата и невработеността. Религиозните институции и армијата се на врвот на подоверба меѓу граѓаните, додека на дното со најмала доверба се политичките партии, собранието и судовите. Интересна е довербата меѓу политичарите, додека високи 52% од граѓаните одговориле дека не му веруваат на ниту еден политичар, оние кои се определиле го избираат лидерот на ВМРО ДПМНЕ. Со 14% доверба Мицковски е на врвот на ова листа, пошто следат Ахмети, Максим Димитриевски, Стево Пендаровски, Груевски и на шестото место на листата е лидерот на СДСМ Ковачевски. Ако помеѓу македонците одговорите се разделат по возрастни групи, кај младите помеѓу 18 и 35 години, зад Мицковски
На второто место по доверба е лидерот на Левица Апасиев, додека кај возрастната група над 56%, група над 56 години, висока доверба се уште ужива екс-премиерот Груевски. Според анкетата на ИРИ, телевизиите и натаму се примерен извор за информирање, а телевизијата Сител останува на врвот на листата медиуми со најголема доверба, одречиси 40%. Анкетата на ИРИ е спроведена пред двојните избори на земјава, односно во период од 2 февруари до 5 март годинава во целиот регион на Западен Балкан, а големината на промоциите од земја во земја варира меѓу 1000 и 1238 испитаници. Трајанов вели, коалицијата на ВМРО-ДПМН ќе има 63 или 64 претендници. Председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов смета дека коалицијата предвидена од ВМРО-ДПМ ќе има 63 или 64 претендници и без коалицијата вреди на албанска опозиција. Председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов тоа го изјасни. Направено е едно парламентарно мнозинство кое е стабилно и од тој аспект не може ниту една политичка партија да оценува. Според проценките и информациите во јавноста, некаде веќе 63 или 64 претеници ќе има без албанската позиција во парламентот. Тоа е силно парламентарно мнозинство, рече вечерва Трајанов во гостувањето на ТВ24. Тој не прецизира кои се тие претендници, но посочи дека се од помали партии, кои порано, но и сега се дел од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Трајанов наведува дека вака широко организиран фронт на ВМРО-ДПМН му е потребен за гласање на измените на законот за влада со цел да дојде до реализација на изборите. Ветуваат за нова структура на владата. Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Комитетот на ВМРО-ДПМН од Нјукасел има честита победата на ВМРО-ДПМН во Македонија, исто на преседателката Гордана Сијановска-Давкова. Со песната «Велат не нема». Да ја слушнеме.
smenije od pred Isusa na svoja zemlja makedonska. Ruka sme tuka ostanuva me i ime sveto ne menuva me. Velat ne nema, ama eve sme. Песни гордо пееме. Та носи наслов «Дойди ми на велик ден». Сама.
Почитувани слушатели, сега ќе слушаме една убава нова песна на оркестарот Фаворити од Битола. Песната носи наслов Македонија на македонците. Да ја слушнеме. Da ja ostava Edno znam i ke kaža Site neka razvera Naša bila i ke mide Majka Makedonija Majko Makedonijo So vekovi stradaš ti Od predavnici Otvojte iz rodi, što mi radjaš ti, od tije kreti dušmani, od mi stradaš ti. Naša si bila se kogaš, ti gdje ostaneš, nema nikoj Makedonijo, tebe majko. Следува Дарко Стојановски со убавата песна «Сонцето од Кутлеш». Да слушнеме. Сонцето од Кутлеш, сонаске живе, браќа, сестри, македонци.
sestri Makedonci. Сега ќе слушаме најнова, најубава песна на Сашко Митев. Песната носи наслов «Родно дворище». Да слушнеме. Станавме желни за своите браќа и сестри, за бабините топли очи, за дедовите истрошени и вредни раце. Останавме желни за своето родно дворище. Срекни како деца растевме, љубов чиста детска имавме, пуста печалба на порти за тропа. Belly
Почитувани слушатели, ќе слушнеме една убава песна од Јордан Митев, која носи наслов «Само тебе, јас те сакам». Сега кажувам, мила моја, признавам, дека ни на сон не сакам тебе да те изгубам. Деночтом те запознам, тогаш веќе знаев јас, дека топол дом нека те чека, мила, и на нас. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Знаеме какви бури минавме, но и покрај се до сега од нас не откажавме. Сега цврсто гушни ме, погледни во очиве, дека заедно ќе бидеме, завет да си дадеме. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани.
oraste sakam, za tebe ja živeam. I moj svet bez tebe ne možam da go zamislam. Glavo kovo molivo srce, tamo milosti ješ ti. I duri toa čuka, tamo mila ostani. Почитуваме слушатели да проследиме нешто од Македонија. Преседателката ќе се придружува до официјалната примена на уставното име. Во јавни настапи има лично право на самоопределување, велат од кабинетот на Силјановска Давкова. Македонската преседателка Гордана Силјановска Давкова во своите јавни настапи има право да го потребува името Македонија како чин на лично право на самоопределување и самоидентификација, почитувајќи ги основните човечки права и слободи и согласно европските вредности и начала, информира денеска кабинетот на преседателката. Преседателката Силјанова Давкова, како што се наведува во сообщението, ќе се придружува до официјалната примена на уставното име. Согласно Уставот, како што беше подготвена од службите на Собранието, свечената заклетва беше подпишена со користење на уставното име. Македонските институции во последните 5 години, речиси целосно, ги исполнија обврските од Преспанскиот договор и преседателката очекува сите македонски партнери да ги почитуваат билатералните и мултилатерните обврски кои ги презела земјата, кон земјата, се вели во ова сообщение. Работните групи во владината коалиција на ВМРО-ДПМНЕ и Вреди стартуваат со работа. Работни групи на ВМРО-ДПМНЕ и Вреди на владина коалиција од утре треба да се стартуваат на својата работа, потврдува неофицијално од двете страни. Според првичните најави ќе се работи за флуктирачки тела, односно нивниот состав ќе се менува во зависност од темата на разговорите. Главно ќе бидат составени од подпредседатели и генерални секретари на партиите. Правично ќе се разговара за заеднички програмски цели засновани на трите постулати: евроинтеграција, забрзан економски развој и борба против криминалот и корупцијата, што беа утврдени на првичната лидерска средба на Мицковски со Меджети, Таравари, Гаши и Касами. До реалното преговарање, двете страни се повлечени во своите редови, вклучително и лидерите. Оган, огражден, планина и слободна Македонија. Неколку дена за стратегија и чекорите кои следат, напиша Мицковски на Фајсбук. Без да открива ресурси или услови кои ќе бидат ставени на маса, Изет Меджети од демократското движење вели дека од Мицковски очекува да не биде флексибилен кон политичарите на Вреди, туку да ја реализира програмата во корист на албанските граѓани. Една работа да не биде флексибилен кон раководството на Вреди, како што беше СДСМ кон ДУИ. Имаше перцепција дека ДУИ владее во државата. Албанците веќе не бараат само символика. Албанците сакат власта да реализира програмата да биде во функција на граѓаните. Деновиве ќе почнеме преговори за принципите на идната влада, а во втор план се ресорите министерски и директорски. Сепак, Меджети вели дека е време за уставни измени поврзани не само за евроинтеграцијата, туку и за укинување на одреденицата 20% и наведување на албански јазик. Да проследиме нешто и од спортот. Велес домаќин на женското финале во фудбалскиот куп на Македонија. Фудбалерките на Луботен утре во градскиот стадион во Велес ја го бранат трофејот во купот на Македонија против Каменица Саса. Како што соопшти попладнева фудбалската федерација на Македонија, женското куп финале е закажано со почеток во 16 часот. Двете екипи и во минатата сезона игра во финалето на
најмасовното надпреварување во Македонија, а триумфираше екипата на Луботен. Каменица Саса и Луботен во досегашната историја го имат поеднаш освоено трофеот во Купот на Македонија. Фото. Лазаров. Ова е еден од најстрекните денови во мојот живот со мојата Македонија. Своето видување на надпреварот го изнесе селекторот Кирил Лазаров, кој изјави дека ова е еден од пострекните денови во неговиот живот. Тој вели, јас сакам да се заблагодарам на сите кои верува дека овие момци може да надправат пресврт и подвиг. Сакам да им се заблагодарам на публиката која покрај лошиот резултат на гости дојде дома да не бодри по кој знај кој пат. Престрекен сум што може да кажам дека го одигравме најдобриот надпревар. Тотална контрола на играта, без судиска подршка во текот на целите 60 минути. Добивме една квалитетна репрезентација за која кажав во повеќе наврати уште со која пред да играме дека е добра, а многумина ми ја сваќа изјавата како алиби на евентуален неуспех. Може да бидам слаб и да изгубам, но тоа да го поднесам стојајќи да па да тргнам и да продолжам понатаму. Се вративме од многу лош резултат, прифаќам дека бевме слаби, но имаш и други фактори кои придонесеа да бидеме уште послаби. Ова е голема работа на македонскиот ракомет, затоа што ќе биде првпат ова нова генерација без старите играчи преку Бараш да се пласира на светското првенство 2025-та. Едно е квалификации, друго е Бараш. Имаме големо срце. Никогаш не сум бил алиби играч, нема да бидам ни алиби тренер. Ова е еден од најдобрите надпревари. Уште една сообщенијата од Нукасил и околината. Сообщение од свештеникот Пецо Петровски. Петок, 24 мај, е денот Свети Кирил и Методи Солунски. Службата од 9 сатот се бајлето. Сообщение во врска со дневната грижа. Се одржува ручек или дневна грижа, како и порано, секој вторник во нашиот Македонски културен центар, само сега нашата заедница од Нукастел е спонсор за сето тоа. Сите заинтересирани за ручек во вторник да се јават кај координаторот Сузи Цветановска на 04-34-429166 за повеќе информации околу овој ручек. Сите сте добро дојдени, без разлика на годините. Многу важно сообщение од државните здравствени институции и установи овде во Австралија. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придружуваме со мерките од здравството на државава. Ако се осеќате нешто недобро, тогаш седете дома, одмарајте и многу е важно да се тестирате за да бидите посигурни што да правите и каде да одите понатаму. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 25 и недела на 26 мај. Овој пат пакетите коштат $130 за све. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминативе 60 на минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. Имајте успешна работна седница. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday same time. Good night.